Идеме да ги истражуваме сите зајци, кој шо прави. Значи, сите си имаат задачи, обавези и им е одредено. И презиме. Ова се сите зајци, се многу језиви, али идеме да почнеме од првиот. Што правиш ти? Јас нешто тука имам рахитис и не сум сигурен дали ќе го излечам мојот Даунов синдром. Се замислувам дека нешто тука цртам, ама немам лист. Нема везе, можам и без лист да цртам. Добро, ти шо правиш? Па, јас еве тука нешто пијам демек кафе, ама уствари немам кафе затоа што ќе ми израсне опашка. Нема везе што имам веќе опашка, ама сакам да ми биде опашката поголема. Ама чекај малце, ти не го пиеш кафето, ти само шолјата така ја поткриваш, а не имаш ништо у шолјата уствари. А, па не, нема везе, ако да ќе, ај, прашај некој друг, прашај некој друг што прави, ај, остај ме мене, ај, ај. Добро, ајде, ајде. Здраво, господине, кажи ми, вие шо правите тука? О, па, ништо, јас еве тука бенгам. Нешто, има многу јак метал. Метал, о, о, о. Ама ова ко да не ти е ова метал што го слушаш, не знам, некако ко да слушаш нешто друга, некоја побавна музика. Не, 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 метал, ама у slow motion ова метал. О, get down with the sickness. Come on, come on, get down with the sickness. Добро, да, ви благодарам, окей. Млада госпоѓице, вие што правите, дали би можеле да ни кажете? Јас си ја наводнувам пичката. Да, со ова си ја влажнам пичката, затоа што не може пичката самата да ми се навлажни, морам да си ја влажнам пичката со кофичка. Аха, добро, добро, ви благодарам, млада госпоѓице. Вие, постара госпоѓа, што правите? Јас си замислам дека имам кур и си го тркам затоа што немам кур, ама транвестит сум. Може? Добро, да, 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 може, не е проблем, окей. Е, така, не ме замарај се. Окей, простете, простете, извинете, извинете. Вие, млад господине, ако може да ми кажете што правите, кои се вашите обврски? А, па, ништо, еве, јас сум мајстор, па одам да го поправам јајцето, еве, гледаш, тука сум со клуч во рака, кој што уствари личи на коска за куче, онаков крекер, што има многу калории, затоа кучињата умираат за 7 наместо за 12 години, зашто ги јадат овие. Ама, господине, јас ве прашав вие што правите. А, ба не, ништо, еве, јас го поправам ова јајце, пошто е скршено за Великден, сите јајца ми ги скршија. Јајцата, вратете ми ги јајцата. Окей, окей, господине, извинете, извинете што ве попречив, благодарам на вашата изјава. Вие, млада госпоѓичице, вие што правите, дали би можеле да ни кажете кои се вашите обврски на ова зелено поле од ретардирани зајаци? На овој фудбалски стадион од ретардирани зајаци? А, да, јас сум нивниот лидер, јас сум им стрелецот на овој фудбалски натпревар. Ама, млада госпоѓице, ова не е фудбалски натпревар, јас како што гледам, вие сите по нешто други работи правите. А, па не, не, јас играм фудбал. Еве, гледаш како со раката викам: „Ајде, ајде, играјте фудбал, играјте, играјте.“ Добро, и останавте вие уште, млад госпоѓице. Што сте вие? Што си ти? Што си ти? Еве, јас јадам мрковче, мрковче. Ама не го јадете мрковчето, знаете, така треба мрковчето за да го јадете да го ставите во уста. Е, колку работи јас сум ставила во уста, уште мрковче фали да го ставам во уста. Е, веј ти, ајде си јадам, остај ме, ајде, бегај таму, бегај, бегај. Добро, ви благодарам на сите зајаци што ме истрауматизиравте. И ви благодарам исто така и на вас што ја гледавте нашата емисија и се надеваме дека ви се допадна изјавите од сите зајаци. Ви благодариме уште еднаш што гледавте и останете со нас. Пријатно.